Дел од приватните превозници најавуваат протест за утре од 9 часот пред седиштето на ЈСП во автокоманда. Исен Халили од Мак Експрес за телевизија 24 вели дека вчера се одржал состанок на лица од двете компании, на кој е одлучено да се протестира во текот на утрешниот ден. Тој потенцира дека одлуката е донесена бидејќи целата работа за решавањето на нивниот проблем се одолговлекува, а тие се без работа и имаат трошоци. Истакна дека според нив провокација е тоа што досега само 5000 денари биле исплатени на слобода превоз, додека кај нив немаат префрлено ништо од 2 ноември. Се договоривме да идеме пред канцелариите на ЈСП Скопје, таму еден вид на протест и да бараме прием. Мајцер е троје, се зависи колко ќе не прими, ако не прими, и да разговараме во врска со долгот. Инаку не се може да се трпи веќе, зашто имаме давачки, веќе од колегите не ли ги должат тие пари, не се тие пари заработени, например, добивка, за да се чека кога ќе се стасна. Тоа е нашето, нели, еден вид на револт. На протестот, освен што ќе се бара сумата што ЈСП им ја должи на приватните превозници, ќе биде побарана и средба со директорот на ЈСП, а се подготвува и барање за прием до град Скопје и до владата. После тоа веќе колегите има спремено барање кое ќе се поднесе до град Скопје и до владата на Република Македонија за прием во врска со случајот, нели, со нашата работа. Имаше предлог и да се штрајкува, меѓутоа по консултации со Министерство за внатрешни работи, сега нели е прославата нели за Гоце Делчев, има делегација од Бугарија да се дојде, па сепак се до, тоа се дојде до констатација да се одложи за сега штрајкот. Телевизија 24 побара одговори од директорот на ЈСП Александар Стојковски, кој кратко кажа дека поради тоа што е на пат, не може да одговори како го коментира новиот протест на приватните превозници и дали ќе ги прими на средба кои превозниците ја бараат од него. Инаку, приватните превозници во ноември 2022 година престанаа да бидат дел од градскиот јавен превоз поради долгови што бараа да им бидат исплатени од град Скопје. Кон крајот на ноември, почетокот на декември, со повеќе од 300 автобуси паркирани на клучните крстосници, го блокираа главниот град. Во меѓувреме, градските власти ги отфрлаа на водите дека им должат пари. По 9 дена блокада, превозниците ги тргнаа паркираните автобуси, откако премиерот Ковачевски вети дека ќе оствари средба со нив доколку престанат со блокадите. По ова, јавниот градски превоз продолжи да се обраќа само со автобусите на ЈСП, а град Скопје објави два огласи за приватни превозници на кои не се пријави ниту една компанија.